Завршуваме кратко и ќе пробам со непоборливи аргументи. Кога зборуваме за континуитетот, кога било направено, кога не било направено. Сакам да ве потсетам дека во претходната влада, кога бевте во коалиција со нас, имавте заменик министер. И не можете да се дистанцирате од одговорноста и тогаш и сега. Не знам дали сте се откажале, сте го именувале и сте го предложиле. Сега сте едно ниво подолу со новиве коалициони, државен секретар имате. Значи сте паднале во рейтингов. Почитувана претседателка на Дом, битка за зачувување на животната средина не се води со соопштение. Вистинска битка се води со денес архивирано барање за интерпелација на министерот за животна средина. Е, тоа ќе го слушнат сите. Затоа ние, кој слушнал соопштение од Дом? Ама вечер ако биде вест на медиумите дека Дом поднесе интерпелација за министерот за животна средина, тогаш ќе можат граѓаните да веруваат дека тоа е исправна политичка битка, не битка со соопштенија. Ништо, значи, ве замолувам и слушајте ме после. Дозволете, искрено ве почитувам и никош не ви се вметнал збор. Не е проблем. Интерпелација. Тоа ќе биде вистинска вест. И за претходниот министер кој што немаше време да се занимава со граѓаните, знаете кој е, сега е унапреден, и за овој министер кој што не знае македонски. Можеби тој не ве разбира што му кажувате. И интерпелацијата и на англиски. Значи, само во Република Македонија може да има министер што не знае македонски. Тоа е вистината. Што ова е смешно, ама жално. Шумата наводно ја снема. Се изгоре во Македонија, ние со соопштенија. Еве интерпелацијата, потпишете ја вие. Јас ви гарантирам дека голем дел од пратениците и од позицијата и од опозицијата ќе ја поддржат. Затоа што сите се трујаме. Ете, Прилеп може не е толку загаден. Ама Скопјани бе? Ама Тетово? Си имаат мака. И ќе ве поддржат, ви гарантирам, и пратениците од СДС од Тетово. Затоа што овде нема политика. За Неготино не правиме муабет за регионална депонија. Правиме муабет за европска депонија во која што ќе се складира секаков отпад, освен нуклеарен. Е, за тоа не знаеме, може да се протне уште нешто. Затоа треба реална битка, така ќе накрените како партија. Со интерпелација и со борба. Уште нешто. Односно, мислам дека е сè кажано, да не губиме време. Ви благодарам.